Предлог француската методологија за реформи во проширувањето на Европската унија за сега не дава голема наде за Северна Македонија, вели Маленка Рисевска-Орданова од Институтот за европска политика, за која нема ниту потврст оветување дека наскоро ќе добиеме датум за почеток на преговорите. Според неа, очигледно е дека Франција нема политичка волја да вети пристапување, останувајќи на формулацијата перспектива за членство од Солунската агенда од 2003 година. Ќе видиме во која мера тоа ќе го измени комисијата и другите држави членки, бидејќи тие имаат предлог, например, овие постепеното пристапување по области на политики да не биде сукцесивно, туку да може да биде паралелно, бидејќи се отвораат по едно-две поглавја. Тој елемент, например, би требало да се елиминира. Таа додава дека е неизвестно дали предлогот на комисијата ќе биде усвоен од страна на земите членки на Унијата до мај следната година до самитот во Загреб. Затоа, вели, е важно донесувањето на новата методологија да се одвои од одлуката за отпочнување на преговорите со Северна Македонија. Она што овој документ го содржи смета дека е практично рециклажа на се она што досега е понудено од процесот на стабилизација и асоцијација па наваму и не содржи некои потикнувачки елементи. Спротивна со спогодбата за стабилизација и асоцијација. Универзитетскиот професор Јовеќе Кеновски вели дека како поминува времето, се повеќе е песимист дека земјава наскоро ќе ги отпочне преговорите. Чинам дека ставот на францускиот председател Макрон е доста ригиден во тој сегмент и второ што оваа негова иницијатива која што тоа ја даде на кој начин би требало да се реформира Европската унија, се уште не разделе земите членки, останатите земји членки на Европската унија. И тука мислам дека ќе се кршат копјата. Од Европското движење на Република Северна Македонија очекуваат дека ќе има промени во однос на проширувањето, како што тоа било случај последните 10 години. Предходните две држави влегоа под едни критериуми, критериумите за Хрватска беа веќе променети, беа воведени нови поглавја. Така да, ми се чини дека понекогаш методологијата таа се менуваат нештата, зашто Европската унија е една динамична структура. Таа и сега се менува во актуелнот момент и го менува ставот и кон проширувањето, се разбира. И е лошо тоа што токму ние се најдовме во таква ситуација. Земјава во евроинтеграцијскиот процес се движеше доста летаргично, вели Ѓуровска. Според неа, ако бараните обврски беа завршени порано, тога сигурно не могло да дојдеме до оваа ситуација. За Гласот на Америка од Охрид, Миги Трајковски.